Нема промена на пораките, реториката и очекувањата на Брисел од Македонија. Обидите на власта да се претстави разногласие и кај европската дипломатија е алиби кое секогаш го користи кога има потреба да ја манипулира јавноста во Македонија. Литванскиот амбасадор Ренатас Јушка вчера не ја ниту спомена Македонија во својата презентација. Дополнително, тој дури детектираше загриженост и назадување во повеќе области. Има обиди да се претстави различна позиција на министерот за надворешни работи на Литванија и претседавач со Советот за општи работи на Европската Унија, Линас Линкевичиус, кој пред две недели во Брисел вети дека неговата земја и тој лично ќе се заложат за тоа Македонија да добие датум за почеток на преговори со Европската Унија на Советот на Европскиот совет во декември. Но погледнете што тој самиот изјавил дека побарал од премиерот Груевски, со кого се сретнал само неколку дена претходно. Со други зборови, треба да има многу јасни сигнали дека вашата земја е кредибилен партнер кој го испочитува договореното, кој се подобрува, го враќа процесот на колосек, за да се осигура дека Европската комисија ќе повтори препораката. Ние ќе се обидеме да помогнеме и олеснуваме, но топката е кај вас и тоа е важно да се знае. Значи, разликата е само во заострувањето на реториката, што е резултат на нереализираните обврски од страна на Македонија. Владата глуми дека не ги разбира овие пораки или ги спинува пораките кои не ѝ одговараат. Македонија, за жал, во подолг временски период го загуби својот правец кон евроатлантските интеграции.